Планината, убавицата на патот меѓу животот и сонот. Утрово гостин во Македонија наутро е професор доктор Златко Јаќовски. Зборуваме се еден од нашите најстакнати високогорци, кои мирот, спокојот и адреналинот ги црпи од убавините на највисоките точки на планетата Земја. Ќе почнеме со општите прашања, за да ја доловиме визијата на нашиот гостин, а потоа преминуваме на конкретните за неговите достигнувања. Јована, ќе отвориш ли со првото прашање? Се разбира со задоволство. Добро утро официјално. Добро утро, Јована. Благодариме што ја прифативте поканата, иако удамно ни бивте ставени на календарот, признавам. Но со сите активности. Но со сите што имате активности. Насловот, да, на денешниот разговор е планината, убавицата на патот меѓу животот и сонот. Како вие доживувате планината? Па планината за мене представува навистина живот, заради тоа што кога одам на планина се чувствувам физички активен, плюс тоа природата ми го дава тоа што ми треба, односно ме детоксифира од сите негативни работи што се во текот на изминатата работна недела. И едноставно јас во природа се чувствувам навистина прекрасно, заради тоа што за мене планинарењето заедно со уште можам да кажам пливањето и скијањето се едни од најубавите спортови, заради тоа што го активираме буквално целиот организам. И плюс тоа, ние знаете, живееме во урбани средини каде што загадувањето и сите други негативни работи од модерното живење не пасивизираат и го уништуваат нашето здравје. Баш планината за мене е еден еликсир на животот. За високогорството е посебна димензија од живењето на човекот. Сега, дали високогорството станува заштитен знак на, да кажеме, успешните, на луѓето кои што се реализирани во своите професии, во животот, кои што се чувствуваат сигурни? Дали таму горе може да појде секој? И оној кој што има немирна мисла и оној кој што има мирен ум? Па да, значи високогорството е ниво повисоко од обичното планинарење. Од проста причина за вие да почнете да се занимавате со високогорство и да се осмелите на такви чекори, треба да имате претходно искуство. Пред се во планинарењето, да стекнете одредени искуства, знања, техники кои што треба да ги совладате. Зошто? Заради тоа што таму каде што одиме ние на тие високи планински предели, се тоа сурови услови, каде што едноставно ако не ги знаете тие работи, може да дојде до фатални последици, значи до смртни последици. Заради тоа, по мене, како и за се нешто во животот, треба да се оди чекор по чекор. Пред се да го навикнете вашето тело и вашиот ум на тие предизвици, а понатаму, секако како вие созревате и во професионалната кариера и во приватниот живот, мислам дека сте поспремен за едни такви предизвици. Секако тука доаѓа до моменти менаџментот со времето и со парите, заради тоа што тоа се навистина скапи експедиции. И сега друго е како повозрасен, да кажам, човек со поголем авторитет, да ги обезбедите тие средства, да обезбедите послободно време, заради тоа што дека сте млад, вие едностоп работите и треба да се борите за својата кариера, да дојдете до некој ниво кога што може да си дозволите, да кажам, еден ваков луксус. Заради тоа што навистина е луксус вие да може да отсуствувате, например, подолг временски период и да обезбедите еден буџет кој што навистина е многу тешко, поготово во наши македонски услови, каде што знаете каква е економијата, каков е социјалниот статус, каква е општествената одговорност и свест. Така да, си треба една добра припрема и секако како вие созревате, така некако и умот ви се балансира и одите на време на чекање и не реагирате бурно, си ја следите вашата цел и чекате да дојде правиот момент. Ајде за тоа што е таму горе. Дали планината е бегство од реалноста? Создавање на една лична, внатрешна, паралелна реалност. Живееме во еден динамичен свет, некако се помалку простор, се помалку време. Па видете, кога одам јас на тие високогорски експедиции, навистина тоа го чувствувам како еден вид на ослободување од тие стеги во кои што живееме. Заради тоа што прво самите сцени што ги гледаме и што ги доживуваме таму, тоа се едни огромни пространства од планински масиви кои што навистина ви оставаат без див. И буквално сум сведок дека наутро кога ќе станеме,
ќе се разбудиме и кога ќе излеземе, нели, да се напиеме кафе, чај, и гледам дека повеќето од планинарите се фиксирани со еден поглед кон врвот или кон тие пространства. Значи, сите сме како хипнотизирани. Едноставно, тоа е сцена која што е навистина многу интересна, како може, например, природата да ве мами и буквално секој ден да го правите истиот ритуал. Значи, тоа се случува во тие базни кампови, каде што престоиме подолго време, и сите се фиксирани кон тие преубави сцени. Зошто? Едноставно, вие таму се чувствувате многу мал. Всушност, вие сваќате дека човекот представа само една молекула и колку е природата моќна, и буквално таму може во една секунда да се смени се. Може да падне лавина, може да се промени времето, може да дојде јак ветар. И вие тука едноставно треба многу да внимавате и да ја почитувате природата. И сваќате во суштина дека вие, ако успеете да ја совладете таа последна точка, тоа е да се искачите на врвот и безбедно да се стигнете, сте постигнале навистина нешто врвно. Пред се сте се победиле сами од себе си, заради тоа што тука е борбата со самиот себе, планината таму те чека. Не ве Ако ти плаши дозволи. неизвестноста? Ме плаши како не. Значи, Како се борите со човечкиот- тоа кога сте веќе таму? да, значи животот е најјакиот човечки инстинкт, значи борбата за живот. Секој нормален човек секако би се плашал во едни такви услови. Како се борам? Значи пред се подготвувам за да психички и физички за да бидам спремен да ги совладам сите тие непријатни ситуации. Значи следиме временски услови, внимаваме на храна, на течности, на суплементи, каде што е потребно, значи од одредени висини. Јас лично значи користам кислород. Не ќе да се дојдам во ситуација да дојдам до хипоксија, заради тоа што знам што значи хипоксија од медицински аспект. И друго, гледам да ги минимизирам тие негативни информации што стигаат до мене. Тоа сум го кажал многу пати по медиумите, дека ние луѓето сме така направени пред се да ги приемаме, да ги слушаме и да ги толкуваме негативните информации. И вести кои ќе отворите, првите ударни вести ви се лоши информации. Таму може би подолу ќе читате за спорт, за култура, за занимливости. Тоа е тоа. Секој еден човек кога прави нешто во животот би требало, како кажавте, секој нормален човек, нели, би требало да има некаков мотив. Што бара Златко Јаќовски таму најгоре? Што е она што мисли дека очекува да го најде? Па што очекувам да го најдам, значи, видете, кога вие ќе постигнете одреден успех, кој што пред малку кажав, вие го исполнувате, не знам, вашиот дух, его и тело со позитивна енергија. Ова што значи за мене високогорството е нешто што многу малку луѓе на планетава Земја го прават, зборам процентуално. Сега ако кажеме дека 7000 луѓе на планета Земја го качиле Монт Еверест, ако го гледаме тоа на бројка од 8 милиарди, па тоа е многу мал процент, така. Така да, кога некој мене лично 8 милиарди, меѓутоа, нели, човештвото ротира, луѓе се раѓаат, и се раѓаат и умираат. Значи, се многу повеќе луѓе. Да. Точно. Значи, зборот ми е дека јас многу добивам изговори од луѓето дека за X работи, се не зборам само за планина, дека знаеш што е тешка работа, не може да се направи, и секојаш си барат милиарда изговори и обструкции за да не дојдат до целта. А всушност вие ако се фокусирате на одредена цел и успеете да ја остварите, сте си се победиле себе. И кога ќе дојдете во земни услови, кога некој ќе ви каже не може, вие знаете дека може и ќе направите таа работа. Значи животот едноставно ви станува полесен и свесни сте дека човекот е таква машина совршена што може да ги направи буквално сите работи доколку навистина се стреми и работи на одреден период да дојде до одредена цел. Што досега исполнето од агентата на Златко Јаќовски и што е следно? Веројатно веќе се подготвувате од тие експедиции, мора многу однапред да бидат подготвени добро. Па да, значи од експедициите тоа се секојдневни припреми. Значи не можам да кажам дека се приготвувам одреден период, да кажам месец-два пред тргнување на некоја експедиција. Буквално секој ден вие вас припремат и кога си зимате ден за одмор, и тоа е припрема, заради тоа што вие не може да трошите организмот буквално секој ден во одредена физичка активност. Организмот мора и да одмори. Секако правилна исхрана, понатаму пак ќе кажам земање на
одредени суплементи, електролити, минерали и така натака. Но од тоа што мене ми останало како, еве, да кажам, последни чекори во високогорството за оваа година, тоа се, ако успеам да обезбедам финансиски средства за искачување на последните два врва од Seven Summits. Тоа се 7-те највисоки врва на секој еден континент. Ми се останати два, тоа е Карстен пирамид во Индонезија, кој што ја покрива и Океанија, и Винсон врвот на Винсон масив во Антарктик. Едната експедиција би била, ако успеам, во март, а другата би била во декември оваа година. Па сега ќе видиме. Значи планините се тука, не чекаат, ако биде. Пред нова година ве чекаме тука да го заокружиме, Па Веќе знам што ќе ве прашам и тогаш. Ќе го заокружиме и тој круг. А што се однесува до другите планини, секако, значи, и европските планини се прекрасни, си имам така неколку предизвици на Алпите, летно време. А тие ви се тековни, така ве разбирам во раскажување. Па да, гледате, значи тие ми се тековни заради тоа што не се толку временски захтевни, значи може да се отиде буквално за еден викенд или споен празник и не се толку финансиски захтевни. Така да тие можам да ги изменаџирам. Тие ви се некоја подготовка можеби, помеѓу. Предпоставувам дека кога еден високогорец би имал неограничени средства, дека не би се симнал од планина. Така некако би делувало. Апсолутно да, значи гледате, тоа е пасија. Како и за се нешто, секој човек си има некоја своја пасија и таму ги троши и времето и парите, нели? Сега има еден многу интересен рил на Инстаграм, го гледам, вика колку мене ме чини моето бесплатно хоби. Значи, бесплатното хоби ве чини навистина премногу, заради тоа што ако сакате тоа да го правите, треба да инвестирате навистина многу и во опрема, и во патувања, и во експедиции, и во храна, во се. Како вашите најблиски го доживуваат овој ваш интимен предизвик? Каква поддршка се Поддршка имам, нормално моето семејство и моите најблиски секако се исплашени заради тоа што тоа се сепак ризични простори, ризични експедиции каде што се оди и секако ќе ми дадат благослов. Имаш искуство, имаш памет да ни се врати жив и здрав и тоа е тоа. Нормално, значи гледам секој пат кој имам можност да остварам контакт со моите најблиски од таму каде што ќе има некаква мрежа, дали е тоа интернет, дали СМС, дали е можеби сателитски телефон, чисто да знаат како сум, што сум и да бидат спокојни. Колку временски, се извинувам, само кажавте долго време траат, колку временски горе-долу од прилика? Па од 1 до 1,5 месец траат тие експедиции. И сега да се вратам на одговорот на претходното прашање, само тие си знаат. Да. Па да, и само тие си знаат. Само тие си знаат како е кога чекаат. Месец и пол на Сепак е друго за оној што го прави тоа што го прави и за оној што чека најближниот да му се врати дом. Следува второто неизбежно прашање. Еднаш во една прилика кога гостувавте ве прашавме, сега ќе го повториме со малку поинаква дополнета форма. Што сега има Златко Јаќовски да им каже на студентите, дали се зголемува опсегот на доживувања, податоци, информации, ви поставуваат ли сега по различни прашања, веќе имате два врва над 8000 метри, Лоце и Монте Еверест? Може би и за животното искуство, како ви интимно го доживувате тоа, колку вас погледите за животот ви се променети? Па, добро, значи со студентите навистина имам одличен контакт, заради тоа што ние држиме две катедри. Едната е катедра по медицинска етика и деонтологија, другата е катедра по судска медицина и криминалистика, така да ние ги следиме студентите од самиот почеток, значи од прва година на студирање па до последната година, како и да ние сме и после тоа со нив во текот на добивање на лекарска лиценца, па докторски студии и така натака. И секако дека сме во еден близок контакт и од професионален аспект, но секако и секој еден професор за мене лично на времето бил и мој авторитет. Ја лично тие професори што мене многу ми се допаѓали како предаваат, кој ни имаат стил и начин на живот, сум трчал да одам на предавање да ги слушам. Едноставно таму секој збор бил златник, така. Така да студентите што ме препознаваат, еве и кога одиме по планини или било каде, секако ми приоѓаат, ми поставуваат прашања и токму денеска добив една покана да учествувам за едно мотивациско предавање за студенти. Во смисол на, не зборам за медицина,
туку едноставно како да станат подобри личности. Така да, штом вие добивате покана од вашата фела, што би дале како препорака? Како препорака што би дал за студентите, па не знам сега, треба да видам која ќе биде темата, знам само дека е мотивациско предавање, ќе биде во тек на месец март, значи ако одам на Карстен пирамид, тогаш точно се поклопува со тој временски период, ако не ќе отидам некоја друга таква секција, па како иде, секако ние во текот на годината имаме многу такви стручни, едукативни, научни секции и секој пат има што да се пренесе на младите и на студентите. Го прифаќаат ли тоа? Има нешто што најчесто ве прашуваат, нешто што најмногу ги интересира или зависи од моментот, од каде се враќате и од излагањето ваше? Па зависи од моментот, но некои што се навистина така понавлезени, да кажам, во некоја спортска активност, заради тоа што гледате, не е секој човек ист така и студентите, некои се поамбициозни, некои се помалку амбициозни и секој пат има одреден вид на прашања, но како и да е, значи по мене секој еден интелектуалец треба да биде лика и прилика како треба да остави еден аманет или со лични дела да се однесуваат и помладите. Наследство. Да Наследство. развива културата, воопшто животот на човекот како култура. Мислев, професоре, ќе кажете дека ве прашуваат, исто и јас што ве прашав денеска, кога ќе си скачите на врвот и кога ќе погледнете која е првата мисла? Мислев дека тоа е прашањето кое што го добивате најчесто. Па добро, првата мисла која што ќе си искачам негде, сега пак зависи за која планина и какви се временските услови. Ако можам да зборам сега моето лично искуство до сега тоа што сум го сторил е ако си искачив на највисоката точка на планета Земја, тоа е планината Еверест, Монте Еверест, 8848 метри и јас се чувствував многу уплашен за мојот живот. И Еверест не го доживеа во таа димензија која што сум си замислувал дека ќе биде. Ке сум се сликал, ќе сум правил видеа со милиарда позади мене и така натака, си има спремено и говор. Тоа нема врска. Значи, едноставно стигнав таму, бев во една многу тешка ситуација, заради тоа што бев во хипоксија, немав доволно кислород, несреќи имаше во мојот тим. И едноставно тука работеше мојот инстинкт за живот и гледав што побрзо да се симнам на побезбедно за да останам жив. Но, например, на други помали планини, ќе кажам, сега пред Нова година бевме на Беласица, што да кажам, врвови по 1800 метри, но со прекрасни видици, преубави гледки, со многу снег, навистина една магична сцена околу нас, ја бев пресреќен. Зависи во кој момент како ќе доживеете планината, какви идат временските услови, како ќе биде екипата, како ќе биде вашата здравствена состојба. Не можам да кажам дека секој пат имате исто чувство, но едноставно знам дека кога ќе се вратам и целата исполнета, јас се чувствувам многу среќен и исполнет и тоа го доживувате како, не знам, некој автершок, кога ќе се освестите од тоа што сте направиле и понатаму ги сублимирате сите тие работи, всушност да видите дали вие или сте направиле или не сте направиле големо дело. Добро, големо дело. Кој е ултимативниот предизвик на високогорците? Да предпоставиме дека ќе се исполни целта 7 самици или 7 највисоки врва на секој континент највисокиот. Сега не ми го кради прашањето, тоа ми е за пред Нова година. Не, добро, еве, добро. И еве да предпоставиме дека и сите 14 8.000 ќе ги искачите, 2 имате веќе. Изгледа далечно, меѓутоа не мора да значи, вака гледано по бројки. Што потоа? Дали високогорецот престанува да биде високогорец? Нормално дека не престанува, заради тоа што споредете го Новак Џоковиќ. Дали тој има предизвик во животот да игра повеќе тенис? Да говорам за нормалните луѓе. Играл додека дише. Ако го прашате. Ако го прашате, би играл додека дише. И кога не диши, кога е повреден, тој игра. Еве, бевме сведоци сега на Australian Open, така? Значи со скинат мускул тој играш. Истото е и во сите други спортови, можам да кажам истото и за мене. Додека мене ме служи умот и телото, јас ќе си планинарам, ја ќе си спортувам. Зошто? Заради тоа што спортот мене ми дозволува јас да бидам витален, здрав и да функционирам во една добра ментална кондиција. Доколку јас би бил пасивен, ја ќе се чувствувам како пиле во кафес и едноставно нема да можам да го живам тој живот што јас го посакувам. И последното прашање. Кое е прашањето кое што
си го поставувате самиот на себе, а немате одговор? Многу филозофско прашање. Па затоа е последно. Не зачиниме. Ме фаќате. Прашање Полека, на кое полека, што да, на Имаме кое време, имаме време, може нешто друго, да. Уште невести да пуштиме. Па не знам, да, на вистина, одговор на кој немам е, може би, не за мене, али за човештвото, до кога доста за одредена работа. Но очигледно дека нашиот живот е така направен и човечката еволуција е таква за ние едноставно да бидеме незаситни за се понатамошни успеси на секој едно поле. И мислам дека човекот секој пат ќе граба да биде се поуспешен и поуспешен, па макар да уништува и жива и нежива природа за да си обезбеди свој благодет за полесен живот. Така да, не знам ако успеав да одговорам на ова прашање. Дел. Фино звучи, еве ви оставаме простор до следното гостување. До следното гостување ќе го смислам одговорот. Да, никој пат не сум размислувал на ова прашање. Да. Ќе го парафразираме малку поинаку со оглед на тоа што нели искуствата носат богатство кај секој човек. Докторе, професоре, ви благодариме што одвоивте од вашето драгоценно време. Да, ете одговоривте на прашањата. Така. Да, значи искуствата го прават мозаикот на животот и едноставно секој еден пазете, не само убаво, него и неубаво искуство го прави мозаикот во животот. Животот е црн и бел, не може да биде само така е. убаво. Ако вие немате негативно искуство, не знаете како да го доживеете убавото искуство. И колку тоа значи. Колку тоа значи. Благодариме уште еднаш. Благодариме, ни беше чест. Чекаме повторно со секое достигнување, вратата на ова студио е отворена.